Пред само два дена целиот капацитет на инфективното одделение во Општа болница Велес беше исполнет со пациенти позитивни или суспектни на коронавирусот. Поради големата исполнетост, неопходно беше обезбедување на дополнителни лежи за хоспитализација на пациенти. Вкупниот капацитет на болнички легла неделава го зголемивме за 11, значи од претходно постоечките 35, моментално имаме на располагање 46 легла, а до крајот на неделата, односно во текот на денешниот и утрешниот ден, ќе се оспособат уште две болнички соби со по четири кревети, што значи дека ќе имаме капацитет за лекување на 54 пациенти. Во текот на изминатото деноноќие се испуштени повеќе пациенти од инфективната клиника, со што моменталната бројка на пациенти хоспитализирани на инфективното одделение е 25, од кои 23 се потврдени позитивни на коронавирусот, а за останатите двајца се чекаат резултати. Околу десетина пациенти се од Велес, останатите се од Неготино, Свети Николе, Кавадарци, Демир Капија, Градско. Моментално тројца пациенти од Велес се наоѓаат на инфективните клиники во Скопје.